Здраво до сите и ја во вториот Photoshop туториал. У вториот Photoshop туториал ќе правиме постер. Така сега, димензиите се 1920 на 1080. Background контекст го правиме на white. И ОК одаме. Така сега, Мафия 2 бек Грант, вау, папа. Сликки ставам от Мафия 2 позадина. Тоест Мафия 2 ќе правиме постер от Мафия 2. И сега така. Удаме Place. Я отбираме сликата. Я развлечуваме и Enter. Сега така, от веке, кога сме га развлечели сликата, одаме Filter, Blur и ново. Сега правиме тук колко сахме да ни биде заматена позадината. Отприлика, доволно е това. Сега водаме рендер. Рендер. Некой добър рендер да найдем. Добър и тай. Водаме пак Place. И го селектираме рендера. И откъде го наместаме. Одаме Enter. Одаме сега на Layer, на Skin, десен клик, Blending Options, Drop Shadow, Distance 0, Size 7. Enter. Сега одаме потрага по други декоративни рендери. Ще може да послужи до сигнатура. Line Render, пример. Ама няма гледам. Explosion Render. И ќе одете на Google и ќе си најдете некој рендер што ќе ва хареса, или па може и Brush да ставате. Ама нема веза што и да ставате, важно добро да изгледа. Сега ние ќе ставаме и Brush и рендер. Така, сега малко да го развлечеме. Тука ли да го ставаме, тука ли да го ставаме. Така, сега водаме тук, е нормал, ще пише и бираме да видим. Водаме дупликат. Добро, прилика. Сега водаме New Layer доле и водаме на тука десен клик, на кой да бе селектирано, вие го ставате на Brush Tool и одаме сега на сликата десен клик и бирате си каков бруш сакате, зависи колко брушове имате слегнано, толкова ки имате. Си го правите тука величина. Аз много брушове не користам, ама добро е секој колко си има идеи ки си користи. Да ставаме сега некоја боја. Ще да видаме. Пример. Ята тука. И сега одаме пак на това. Добро, много се бруши. Не е добро. Мислам, кой как знае да си го користи така.
Јас баш многу брушове не користам. Бруши не е добро. Ке наме најарно уште еден рендер. Има така добри рендери на Google. Ајде да го испробаме тај. Пак ловиме сега тука. Така сега одаме тука на гумата. Малку нема реса, многу е изнабутано таму. Ова не се вето така. Прилика, добро. И как сакате, ќе си го украсувате, чисто да знаете как прилика се прави постер. Сега ќе напишеме така мафија 2 римско. Фонто е добар, генерција се вика. Ќе го ставам и о, како download link да можете да го слегнете. Така одма сега десен клик, blending options, distance 0, size 7, stroke size на 1. И одаме сега малку декоративно, дали ќе погодам, погоди ги следа. Абре. Прилика, добро е. Одаме, дуплираме го. И одаме паралелно да го ставаме. Значи, на крајта е најважно ефекти добри да ставате. Тие рендери што се логин, друго, трето, се покриват. Мафия 2. Постро баш не ме най. Смисли го за една минута. Ама от прилика е арен. Най-чести ефекти шо са, шо ги ставам аз, са тие я. Контраст повеќе сакам. Кървес. Одаме на медиум контраст и градиент мап. Одбираме си некој там. Отприлика е това. И сега епа, ти сгреша. New layer. Image, Apple Image, Enter. И одаме сега десен клик, Blending Options, Stroke, ставаме го на еден и тука ставаме го на Insight. Това беше това.